Мега хуманитарна акција од 31 декември организира Делчево под наслов „Срцето за градот Делчево“. Акцијата ќе трае до 14 јануари, а целта е следната. Од 31.12. почнува нашата нова акција „Срце за градот Делчево“, која што ќе заврши на Стара нова година, тоест на 14 јануари, веќе на идната година. Која е целта на акцијата? Целта е поддршка на семејства и поединци од социјален ризик, помош на стари, изнемоćни лица и самохрани лица и поддршка за болни лица и лица со попреченост. Кога Делчево има срце, никој не е сам, е мотивот на оваа голема хуманитарна акција, која ќе ја истакне солидарноста и хуманоста на граѓаните на Делчево. Нашиот мотив е пред се, нели, да го зајакнеме капацитетот на општината, солидарност и хуманоста во самата локална заедница. Собраната помош ќе биде распределена на граѓани од општина Делчево, на кои, нели, нормално им е и најпотребна, секако во координација со социјалните служби, Црвениот крст и надлежните институции со цел транспарентност и правичност. Делчево очекува дополнително соодветна хумана реакција од сите граѓани и општествено одговорни компании, кои ќе покажат емпатија кон сите што имаат потреба од било каква помош. Нашата порака, нели, до јавноста е секој придонос, без разлика колку е мал, значи голема поддршка за некого и сакаме да покажеме дека Делчево е град со срце и град кој што пружа рака на секој еден поединец кому му е и најпотребно.